Омилената фирма на ДУИ повторно ќе се офајди со народни пари. Министерството на Артан Груби повторно ја ангажираше Арберија Дизајн за да ја организира прославата за годишнината од рамковниот договор за 100.000 евра или 20.000 поскапо од лани. Државата ќе плати на фирмата речиси 6.000 евра за стихотворба, за спот за песна 4.000 евра, а за промотивно видео за придобивките од Охридскиот договор речиси 6.000 евра. Овие суми се предвидени во два договори за еден ист оглас. Едниот договор е на сума од речиси 30.000 евра, а другиот 70.000 евра. Арберија Дизајн ќе печатат и промотивен материјал за обука на млади лидери, а ќе организираат и мултиетнички фестивал во текот на август-септември. Критериум за избор била најниската цена, ама како и за останатите државни тендери, и овој пат фирмата е без конкуренција и единствена се пријавила на повикот. Во последните три месеци, Арберија Дизајн добива уште четири други јавни набавки, меѓу кои во Министерството за надворешни работи, Државна лотарија и Комисијата за хартија од вредност. И во случајот со Државна лотарија, Арберија Дизајн била единствената што доставила понуда. Договорот е потпишан кон крајот на јуни на вредност од околу 290.000 евра. И на Бујар Османи, Арберија Дизајн му е омилена фирма. Министерството за надворешни работи склучило договор за изнамување на техничка опрема за поддршка на настани за период од една година во вредност од 135.000 евра. На овој повик се јавиле уште две фирми, ама критериумот бил најниската понудена цена. Арберија Дизајн набавува и свидетелства за учениците кои доцнеа минатата година, а се едни од најчестите добавувачи на Министерството за образование во печатење книги и друг училишен материјал. Фирмата Мајстор за сѐ беше забележана и на свеченото отворање на табла на коридорите 8 и 10Д. Бината во форма на автопат и помпезната свеченост на која Груби беше како домаќин, ја постави Арберија. Колку ова чинеше, сѐ уште не дознавме, ама владата тврдеше дека платиле Бехтел и НК. Од Министерството на Груби, компанијата од Тетово само во 2022 година добила над 9 милиони денари за три договори, 156.000 евра државни пари. Минатата година биле исплатени за Денот на албанската азбука и за одбележување на годишнината од рамковниот договор, стои на сајтот на јавни набавки.